Со задоволство ве информираме дека Универзитетот Гоце Делчев Штип по пети пат во соработка со Амбасадата на Република Германија ја организира Универзитетската филмска недела, недела на германски филм. Ќе започне во понеделник на 22 октомври, ќе трае се до петок до 26 октомври. Љубителите на филмската уметност во пет различни дена ќе имаат можност да погледнат пет различни филмови. Се работи повторно за одлична филмска продукција која што е направена во последните две години, значи се работи за нови филмови во периодот од 2010 до 2012 година. Ќе имате можност да погледнете две комедии, една трагикомедија, една драма и еден анимиран филм. Влезот е слободен, проекциите започнуваат во 19 часот во мултимедијалниот центар, така што ги очекуваме сите љубители на филмската уметност да повелат. Толкав голем број, почнувајќи од денес во наредните неколку дена до крајот на оваа седмица ќе имате можност да уживате во неколку филмови. Точно пет, жанровски се различни, се многу интересни, се надевам дека изборот ќе ви се допадне и годинава. Се работи за нови филмови кои што се снимени во последните две години. Она што годинава го имаме како изненадување за нашата публика е тоа дека пред секој игран филм ќе се проектира еден краток филм. Повторно се работи за филмови кои што се многу интересни и кои што имаат добиено голем број на награди на различни филмски фестивали во светот. Така што ви посакувам една пријатна филмска седмица. Во исто време сакам да се заблагодарам на Амбасадата на Република Германија, без чија помош и поддршка нема да можеме овој настан да го организираме за нашите студенти, за нашата публика. Ги поканувам со нивен говор да се обратат, а веднаш потоа и претставниците на Прокредит банка. Ви благодарам. Ja, sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde. Дами и господа, драги гости, драги студенти, добре дојдовте вечерва на отворањето на осмиот филмски фестивал овдека во Штип, во Универзитетскиот град. Ние годинава сме во Штип по петти пат и ние сме многу благодарни, особено на Мултимедијалниот центар, посебно на Марија, на Мартина и на Кирил, кои што ни овозможија како партнери заедно да бидеме тука и да ви го овозможиме ова филмско доживување. Надевам дека вечерашниот филм ќе ви се допадне. Тоа е филмот Машки срца од Симон Ферхофен, кој што се работи за една љубовна комедија. Von Simon Verhoeven.